Европската банка за обнова и развој е наш посветен партнер од 93-та година. Во изминатите години има вкупно околу 124 проекти кои што се поддржани и финансирани од Европската банка за обнова и развој, од кои што изнесуваат со вкупна вредност од околу 2 милиарди евра. Најголем дел од нив, или 83%, се во јавниот сектор, додека останатите се во поддршка на приватниот сектор. А што се однесува до моменталното портфолио, активното портфолио на банката во инвестиции во Република Северна Македонија изнесува околу 800 милиони евра, од кои што најголемиот дел се инвестиции во патна, железничка инфраструктура, додека втор сектор по значајност или по обем на инвестиции е енергетиката, а сега на овој самит на инвестицијскиот самит на земјите од Западен Балкан беше разговарано и за приоритетите и за потенцијалите каде дополнително ќе биде развиен тој пайплайн на приоритети за каде ќе се инвестира во кои други сектори. Ако ја видиме стратешката рамка за инвестиции на ЕБРД за регионот од 2019-2024 година, трите главни приоритети кои што се поставени се зголемување на конкурентноста, инвестирање во развојот на вештини, од оној гап кој што го имаме да го надминаме. Понатаму вториот приоритет е зголемување на оние интегративни процеси со работка помеѓу земјите и да, третиот дел е да се помогне транзицијата кон зелена економија со инвестиции во обновливи извори, енергетика и така натаму. Јас покрај билатералните средби тука кои што ги имавме заедно со делегацијата и со премиерот, имав еден состанок интерен, односно состанок со тимот на Европската банка за обнова и развој, конкретно ИКТ тимот, односно информацијско-комуникацијски технологии. И тука разговаравме за една иницијатива која што надамно ја предложивме ние до Европската банка за обнова и развој, тоа е да се развие една платформа за споделување на knowledge sharing платформа или платформа за споделување на знаење, каде што ќе може сите земји да ги видат најдобрите практики од други земји, да видат буквално како да сакате да видите која политика, ако сакаме ние како земја да инвестираме во ИКТ технологија да развиваме, или во дигитализација, или во одредени други сектори и индустрии, да може буквално да видиме што другите земји успешни примери што направиле, да може да го земеме и да го аплицираме на нашите земји. Тука разговаравме за да може на едно место да се представат и сите проекти кои што ЕБРД ги има во регионот и во другите земји. И ова би придонело дефинитивно за да може и владите да креираат evidence-based policy или политики базирани на докази, да носат информирани одлуки, односно светот се движи пребрзо, имаме земји кои што може би сме ги слушнале и ги знаеме, како што ве сме слушнале дека одредени земји се успешни, Естонија во дигитализација, Израел во технологија и развивање. Меѓутоа има многу други успешни примери кои што заслужуваат да се најдат на некоја листа за да може да ги секако да ги имплементираме ние и да разменуваме знаење, бидејќи како што беше кажано на панелот со примерите, дефинитивно заедничката соработка, размена на знаење е нешто што е клучно за развојот на цел регион.